Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија го изразуваат незадоволството на граѓаните од ниското ниво на улична хигиена и недоволната ангажираност на службите во собирањето на сметот во градот и населените места. Собирањето на комуналниот отпад, кабаст отпад и градежен шут имаат директно влијание во зачувувањето на урбаната средина од аспект на санитарно и еколошко значење. Здравјето на граѓаните, особено на децата, директно зависи од чистотата на урбаната инфраструктура, заради што чистењето на улиците, каналите, игралиштата не претставува само отстранување на видливиот смет, туку и превенција од заразните заболувања. Четири мандати локална власт во Струмица ја води СДСМ, а дивите депонии станаа вообичаен дел од сликата пред сите влезови на градот. Во последно време, диви депонии се појавуваат и во кругот на новите населби, каде инаку се ветува современо урбано живеење.